Од студијата на City FM во Акра, гласот на Бернард Ајл допира до 10.000 граѓани во Гана секој работен ден. Заедно со неговиот тим, радио и ТВ водителот ја вклучува јавноста во наградуваното City Breakfast Show и во неговата телевизиска емисија The Point of View. I use a talk program. Јас користам интерактивна програма, платформа, за да покренам важни развојни прашања, но исто така ја користам моќта на добрите интервјуа, за да ги преиспитам нашите носители на должност да бараат одговорност. Но тој глас на одговорност беше киднапиран. Somebody called me and said, Некој ми се јави и ми рече: Бернард, се јавувам да проверам за лекот за подобрување, за кој разговаравте во вашата емисија минатата недела. И јас бев изненаден прашувајќи го зашто ми зборува. Ајл вели дека измамниците користеле алатки за вештачка интелигенција за да го клонираат неговиот глас и шоу, а потоа го имитувале на Facebook. За да биде автентично, тие ја искористиле најавната шпица од неговото шоу. Но наместо да се зборува за актуелни работи, верзијата направена со помош на вештачка интелигенција промовираше производи. this is me they're using. Тоа сум јас. И потоа тоа е глас кој звучи како мојот, кој некако учи како да го представи моето шоу. Компјутерскиот научник и истражувач Квекуандо Јамоа забележува пораст на лажни технологии за клонирање од 2022 година, со алатки кои сега се лесно достапни. They charge you $1. Тие ви наплаќаат по $1 што ви дава пристап да го клонирате вашиот глас во 3 чекори. Повторувате 3 фази и потоа имате клонирана верзија на вашиот глас што кажува било што сакате. Во изборна година, лесниот пристап на вештачката интелигенција представува сериозна закана за мирот и безбедноста на Гана, велат аналитичарите. За време на изборите во 2020 година, лажните вести и дезинформациите доведоа до немири и беа забележани најмалку 8 смртни случаи поврзани со политичко насилство. Некои се загрижени дека технологиите за клонирање би можеле да ја влошат ситуацијата оваа година. City FM веќе забележа зголемени дезинформации. Се вели дека сторителите го користат брендот и кредибилитетот на медиумот за да шират дезинформации. Поради оваа причина, City FM воведува безбедносни карактеристики за означување на лажни вести и клонирани содржини во нивното широко распространети фотографии и истории. Со користење на технологијата QR код, публиката може лесно да ја потврди автентичноста на сликите. City FM исто така спроведува и пилот проект за проверка на факти финансиран од Данската амбасада во партнерство со Центарот за демократски развој од Гана, преку кој ги обединува форензичарите и истражувачките новинари. And then we are going the step further of also getting Одиме чекор подалеку и ја вклучуваме технологијата. Се бориме против неа и всушност покажуваме доказ од зад цената дека ја добивавме потврдата на тие дезинформативни содржини. Покрај иницијативите за проверка на фактите, во Гана има и повици за зголемена едукација на јавноста за медиумска писменост и откривање на лажни медиуми во пресред на изборите.